Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите грофица торта. Почнуваме со подготовка на пандишпаните. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. На покрупната страна од рендето во садот рендаме кора од лимон. Го додаваме брашното. Смесата ја распоредуваме во два тркалезни калапи за печење обложени со хартија. Калапите ги ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Садот со жолчките го ставаме на пареа. Жолчките ги матиме со миксер. Во садот го додаваме шеќерот. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја додаваме во садот. Повторно матиме со миксер додека чоколадата се растопи. Во сад за матење со миксер го матиме путерот. Потоа го додаваме изладениот крем од жолчки и чоколадата. Матиме со миксер додека филот се соедини. На чинија за торта го ставаме првиот пандишпан. Го премачкуваме со фил. Врз филот ги редиме целувките. Врз нив го ставаме вториот пандишпан. Го премачкуваме со фил. Во длабок сад ги ставаме прашокот за шлак и млекото. Матиме со миксер. Шлагот го ставаме во готварски шприц. Со шприцот со шлаг ја украсуваме целата торта. Декорираме со цели лешници. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 100 минути.